Денеска во Ресен започна исплатата на обештетувањето на преспанските земјоделци кои претрпеа штети од големото невреме проследено со град во јули минатата година. Тоа беше причина за намалување на дури 60% од родот на јаболката во Преспа. За обештетување од оваа елементарна непогода со која во преспанскиот регион беа зафатени 1600 хектари, обезбедени се 111 милиони и 377 милиарди денари. Денес започнува доставата на налозите од Општина Ресен во Трезор за еден дел од корисниците на обештетувањето. Владата на Република Македонија, на име обештетување од оваа елементарна непогода, обезбеди 111 милиони 377 милиарди и 490 денари, или близу 2 милиони евра, кои ќе бидат распределени на трансакционите сметки на вкупно 1468 оштетени земјоделци од Преспа. На проценка на штетите на терен работеа 5 општински и една државна комисија, кои констатираа дека кај дел од земјоделските посеви беа нанесени штети и до 100%. Јас сум собственик на околу 11 хектари. Само моите насади не беа сите опфатени од градот. Имав насади кои беа уништени 100%, имав насади 80%, имав 30%. И јас зедов, може да ви кажам во евра, 7840 евра. Се очекува сите оштетени земјоделци во Преспа да бидат обештетени во следните десеттина дена.